Секторот за внатрешни работи преку Одсекот за превенција во партнерство со испитниот центар АС Струмекс со седиште во Струмица и Обштинската организација на Црвениот крст од Струмица во овој период планира да го реализира проектот насловен како поголема безбедност на возачите на велосипеди со мотор. Проектот има за цел да ги едуцира најмладата категорија учесници во сообраќајот, велосипедистите со мотор, на возраст од 14 до 18 години. Проектот ќе се реализира во три фази. Првата фаза ја отпочнуваме во текот на утрешниот ден со пријавување на кандидатите заинтересирани за полагање на возачки испит од М категорија. Веќе втората фаза ќе биде во организација и организирање на едукативни предавања согласно позитивните законски прописи, изведена во автошколите на подрачјето кој што ги покрива секторот за внатрешни работи преку стручни лица обучени од автошколите, каде учениците ќе, односно кандидатите ќе може да добијат бесплатна обука од 10 часови, истовремено ќе може да добијат и обука од прва помош преку во организација на Обштинската организација на Црвениот крст од Струмица. Се надеваме очекувани резултати со ова проектна активност е подигање на свеста кај сите учесници во сообраќајот, посебно на оваа категорија учесници на едно повисоко ниво, запознавање со сообраќајните правила и прописи, истовремено со запознавањето со сообраќајни правила и прописи ќе го намалиме бројот на случајни сообраќајни незгоди на подрачјето како и последиците од истите, затоа што согласно параметрите и статистичките податоци со кои што располагаме, цениме дека ова категорија на учесници во сообраќајот е една од најзагрозените учесници во сообраќајот, а со самото возможување на полагање на возачки испит од М категорија преку претходно стекнување на обука која што овие учесници согласно позитивните законски прописи немаат обврска да ја поминат, овој пат цениме дека ќе го постигнеме резултатот и ефектот. Мислам дека и цената е намалена согласно овој проект, може ли? Секако, значи, можеме како сектор за внатрешни работи од Струмица да изразиме посебна благодарност на донаторот, а тоа е испитниот центар АСТРУМЕКС со седиште во Струмица, кој што ја препозна целта, детектираниот проблем и се вклучи како главен донатор во реализација на оваа проектна активност, што значи пријавените кандидати ќе можат да се вклучат во оваа проектна активност за само символична цена од 310 денари, а тоа значи дека по завршување на првата и втората фаза, по пријавување за полагање на возачки испит од М категорија и стекнување со право за управување со оваа категорија, ќе треба да платат само 310 денари, а тоа е 160 денари републички административни такси и 150 денови за тестот кој што ќе им биде доставен за полагање. Ги повикуваме родителите, сите заинтересирани родители кои што сакат да го пријават своето дете за да биде вклучено во оваа проектна активност, бидејќи донацијата е ограничена, лимитиран е бројот на учесници кои што ќе бидат вклучени во оваа проектна активност, а тоа се 250 кандидати, што значи на подрачјето на полициската станица од обшта надлежност бројот е лимитиран на 130 кандидати, затоа почнувајќи од утре ги повикуваме сите заинтересирани родители да се обратат во полициската станица во СВР Струмица на пријавница број 1, каде ќе може да подигнат изјава која што ќе треба да е пополнат лично тие со која ќе ја потврдат психофизичката и здравствена состојба на своето дете, со себе да понесат важечки документ со кој што ќе го потврдат своето родителство, документ за идентификација, фотокопија од извод од матична книга на родени за детето, а истовремено и фотокопија од документ на кој што ќе има фотографија, важечки документ, а тоа е патна исправа, лична карта или евентуално здравствена легитимација или ученичка книжка со која што ќе може да се утврди идентитетот на детето. Значи, имајќи во предвид за лимитираниот број, ги повикуваме уште во текот на утрешниот ден да се пријават, затоа што за нас ќе важи правилото: кој прв дојден, прв услужен. Нема тука, нели, да има некоја отстапка, 130 е бројот на кандидати и ги очекуваме да се пријават. Оваа шанса не би требало да ја испуштат, затоа што покрај обуката која што ќе ја добијат, учениците, односно кандидатите, ќе бидат запознаени и не само со сообраќајните правила и прописи, него и со тоа дека во сообраќај на пат мора да го управуваат велосипедот со мотор.
мотор регистриран. Значи тоа е еден од фактите, технички да биде исправен и да биде регистриран, истовремено да носат и заштитна опрема кацига. Тоа е наша обврска и како полиција да водиме грижа за безбедноста. Родителите се исто тие кои што треба да водат грижа за безбедноста на своите деца, затоа што, повторно ќе кажам, оваа категорија учесници се најзагрозена категорија на учесници во сообраќајот и најчесто и ги предизвикуваат, значи над нив, и тие предизвикуваат сообраќајни незгоди, за жал, некогаш завршуваат и со потешки последици, па и со смртни случаи.